Албанската платформа е разгори дебатата во Ману, се разменија меѓусебни обвинувања, се бараа виновници за политичката криза. Академикот Митко Маджунков повика Ману да отфрли албанската платформа. Професорката Катица Кюлавкова возврати дека барањата на платформата, зад која предпоставува дека стои ВМРО-ДПМНЕ, се нереални и нивна цел е спречување на мирниот трансфер на власта. Сегашниот обид за воведување на двојазичност на целата територија води кон поништување на претежниот христијански и православен карактер на нашиот народ и кон исламизација и албанизација на нашата татковина. Двојазичност, а меѓу другото, значи во краиштата населени исклучително со етнички македонци, да се доселат преведувачи, а потоа да почне и вистинската колонизација. Из манипулираните патриотски платформи на ВМРО, кој стои зад, предпоставувам, зад двонеделните протести, сметам дека станува збор за една тешка манипулација, вклучително која се служи и со платформата, ако не ја и создаде таа платформа на албанските партии. Политичката состојба е премногу сериозна и тензична. Потребна е мала искра за дестабилизација, оцени председателот на Ману, Таки Фити, на 50-тото годишно собрание на Академијата. Кризата, според првиот човек на Академијата, треба да се реши мирно, за земјава да се врати на вистинскиот пат. Состојбата е премногу сериозна и тензична. Необходно е сите политички субјекти во земјата да разберат дека е потребна мала изгра за разгорување на внатреетнички и меѓуетнички судили, кои можат комплетно да ја дестабилизираат земјата. Од тука е потребно, без одлагање, дебатите за клучните реформски приоритети на земјата и за комплексот прашање од меѓуетничките односи да се вратат и одвиваат во институциите на систем. Албанските академици повикаа да се смири тензијата, а диалогот за клучните реформски приоритети да се врати во институциите на системот, што ќе ја врати земјата на патот кон евроинтеграциите.